Секогаш кога СДС е на власт, државните позиции се на продажба. Првин Заев, потоа Ковачевски, а сега и Филипче го распродаваат националниот идентитет како на пазар. СДС секогаш гледа на националните интереси како на средство преку кое доаѓаат на власт. СДС сменија име, знаме, устав. И секогаш пред да го направат предавството, се колнеа дека нема да го направат тоа. По патот на Заев и Ковачевски, сега оди и оваа СДС со Филипче, кој од сред Атина ја кодошеше Македонија. Мотивите на Филипче се јасни. Тој не сака Македонија да оди во ЕУ, туку Филипче сака на патот кон ЕУ да ги распродава националните интереси за да краде. ВМРО-ДПМНЕ се бори Македонија да влезе во Европската Унија по критериуми кои важеле за сите и критериуми кои се демократска вредност. Филипче не се однесува како одговорен политичар, туку бара само начин како да дојде до позиција повторно да може да мести тендери. Шемата која ја видовме со Зобек Мајнинг е само почеток за Филипче, доколку тој некогаш би имал власт.